Денес, на 43-тата сесија на УНЕСКО, што се одржува во Баку, Азербајџан, Комитетот за светско наследство ги прифати аргументите на Владата на Република Северна Македонија, како и го препозна направениот прогрес изминативе две години. Комитетот одлучи да не го впише Охрид и Охридскиот регион во листата на светско наследство во опасност. Денешната одлука е силен ветер во грб и поддршка за владата, за општините и за сите институции да ги спроведат останатите препораки. Време е за заедничко, координирано делување. Простор за компромиси по ова прашање нема. Ја користам приликава да ги повикам претставниците на граѓанскиот сектор и сите граѓани заеднички да го водиме овој важен процес. Оваа влада во изминативе две години покажа и докажа дека може да испорача резултати. Денес, кога одбележуваме 40 години од впишувањето на Охрид во УНЕСКО, верувам дека и по ова прашање ќе покажеме и докажеме дека можеме да испорачиме резултат и да го заштитиме културното и природното богатство и наследство на Охрид и Охридскиот регион.